Од 10 до 30% ќе бидат намалени цените на лековите од листата на скапи лекови за онкологија, најави денеска првиот човек на Фондот за здравствено осигурување, Сашо Клековски. Скоро сите лекови ќе имаат намалени цени од 10 до 30%, така да верувам дека зголемениот опфат на пациенти ќе биде многу поголем од претходниот период. Мислам дека тоа гарантира дека нема да има дефектури, освен ако нема производни или слични дефектури, пошто во овој пазар се случуваат и производни дефектури, да некој лек го нема и на глобално ниво. На листата на лекови ќе бидат и оние по пониска цена, најави Клековски. Наше разбирање во фондот дека на листата треба да бидат вклучени лекови кои ќе бидат понудени по пониска цена отколку максималната цена и затоа даваме субвенција. Нема логика да даваме субвенција ако нема преговори за цената и бараме и таа измена да се направи.